Почна асфалтирањето на улицата 21 мај во штипската населба Пребег, а на стартот на градежните активности градоначалникот на Штип Иван Јорданов рече дека реализацијата на овој инфраструктурен проект е активност на општината за одржување на постојаната инфраструктура во оваа населба. Во текот на наредните денови во оваа населба градежната механизација ќе продолжи со изградба и на нов крак на улицата Баница, кој што досега никогаш не бил асфалтиран. Овде моментално се работи на нанесување на асфалтен слој на улица 21 мај. Активност на општина Штип. Инвестицијата овде изнесува околу 1 милион динари, пари обезбедени од буџетот на општината. Штипскиот градоначалник Јорданов додаде дека околу оваа населба се реализираат значајни и капитални проекти за урбанистички развој на градот Штип. Конкретно ова што денес се работи, двете улици практично кои ќе бидат третирани, вкупниот финансиски износ изнесува 1 милион денари, пари обезбедени од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните, и на тој начин продолжуваме на секаде во градот. Моментално се работат неколку позиции во насока на подобрување на постоечката и создавање на нова инфраструктура. Јорданов посочи дека во градот се гради и се реконструираат улици, водоводни и канализациони мрежи во неколку населби, а во насока на создавање на нова инфраструктура.